денеска на влада најверојатно ќе го донесеме и законот за јавно обвинителство, кој што ја регулира судбината на СЈО, меѓутоа и генерално го регулира прашањето на јавното обвинителство. Тоа значи дека двата системи за антикорупција, тоа е јавното обвинителство и Државната комисија за спречување на корупција, веќе добиваат во својата виталност и улога и сметам дека тоа ќе биде еден од клучните успеси во пресрет на препораката. Апсолутно ДУИ дава максимална поддршка, кога веќе ме прашувате, како ДУИ, да непристрасно, неселективно се продолжи борбата против непотизмот, против корупцијата. Какви и да одлуки ќе донесе Антикорупцијската комисија, ние тоа ќе го почитуваме и ќе преземеме мерки.